Здравейте, луѓе, дали сте ми добри? Добре, дојдовте во уште едно GTA видео на мојот YouTube канал. Како што видов по коментарите, искрено да ви кажам, не очекував дека ги се допадна толку оваа игра. Гледам дека ви се свиѓа серијалот, така да ќе продолжиме со него. И овој стрим, значи сакавте да отвараме коли од тие Grand Points што ги имам. Така да нема да го довлекувам интрото, ајде да отвараме контейнери. Не знам колку имаме, имаме сигурно премногу над 30-40 може ќе имаме. Така да имаме доста голема шанса да освоиме нешто. Ако освоиме нешто, ќе ве частам нешто кој ќе дојде на играта, така да, ајде, ајде во GTA, ајде. И еве некако што гледате, веќе сме дома. Океј, борба арена е почела, има некоја борба. Нема да го влечеме вака сега, со ова ќе трнам одма на кај гаража да земеме кола, само притам да му сјавам на Кензо да видам дали он ќе сака да дојде со мене. Ајде гаража, иначе да ви се пофалам, да ви се пофалам, видете го М двојчето што го добив. Што ја кажав на прошлото видео, значи кој не го гледал обавезно нека го погледне. Го освоивме ова BMW M двојче, можете да го освоите и вие ако се пуштите денеска. Значи побрзо ако се пуштите ќе може да го освоите и вие ова BMW. Денеска ќе идеме со ова X6, али чекайте први да му сеам на Кензо. Да видам, да, еве го телефонот, отвараме тука Кензо, ајде видиме. Се надам дека ќе ми крене, ако не ми крене треба да вараме некој друг. Пошто сакам некој да ми носи среќа, Кензо носи среќа 100%. Ало? Ај брату, еј! Што опреш бе, легендо? Ај брату, седам лабавам пут за фортак, маци така, што опреш ти? Ништо брат, ебе да ти кажам, сакам да идам да отварам контейнери, па сакаш да ми правиш друштво да дојдеш со мене, брат. Ајде бе брат, ај собери ме, сак изедам пред зграда. Ајде, ајде, ке те соберам, биди пред зграда, ке те соберам, идеме брат. Ајде, ајде се, си ми ја да натнам нешто сам. Ајде, облечи нешто да чекам, чао. Значи Кензо ќе дојде, поздрав до Кензо сите, значи влагам УК 6-ката. Се надам дека ќе дојде брзо. Иначе, еве сега ќе покажам колку коини имам, гледайте колку коини имам. Контейнери со награда имам 747. Тоа се стварно премногу. Мислам дека никој на северот не отварал воку коини од еднаш ка мене, ми се собери на ујако месец-два 100%. Како и да е, ајде да искочиме на двор. Опа, чекай да ставиме појас. Појас се става на F6. Гледате доле пишува вежали сте се. Опа, оп. Еве го Кензо. Еве го Кензо. Еве Кексич. Ајде брату, влагај. Како си брату, дали си ми добар? Супер брату, е. Да се возикаме маце, а? Одлично, ајде да видиме дали ќе ме носиш среќа брат. Дали ќе ме носиш среќа брат. Сега не сум те разочарал, бе. Ја немам среќа да те отворам ништо, ма. Ајде, да не збор. Ајде. Иначе, луѓе, све што треба, едно, отидеме до пошта, пошто таму ни стигаат работите и... Сега ќе видите како иде процедурата, значи ова помаранџеставо коцкиче тука што го гледате на, мас, на мапава е пошта. Видете ги кај ги засадили овие јајца, чекайте да не се удрам их шестката, значи чекайте, ај. Е, овака. Еј, Кензо, ќе искочам јас, не ми осигурана колава, брат, биди тука да не украде некој, само молим те да ги земам сите овие па се враќам со контейнерите. Биди тука. Луѓе, влагаме значи внатре поштата, треба да ги подигнам, сега ќе видите како и сите стари ми стигаат значи во пошта. Од пошта треба да ги подигнам. Ова кликањето ќе трае сигурно многу долго, ќе видите како иде, најверојатно ќе го убрзам ова видео, така да еве гледате за активите продавница, идете контейнери, идете за Grand Points, тоа се овие и ќе ги отвараме овие контейнери што се тука, може да освоиме McLaren, Audi Q7, 8, не знам што е. Форд мислам дека или Мерцедес. Ова другови се концеве се глупости само за крафтање материјали се. И кога ќе отвориме 10 контейнери добиваме 50.000 долари. Ние ќе имаме преку 50 контейнери сигурно, така да е вака, гледате се, отворете кутии. Идете, купи, стискаме пак купи. Гледате горе се намалуваат коините, погледнувате горе, гледате се, купи. Јас ќе купам за сите коини. Имаме премногу кутии за отварање, така да мислам дека ова ќе го убрзам како и да е, нема да ве долговлекувам со ова да гледате како стискам купи додека се намалат сите овие коини горе. Така да, ништо, уживајте. A few moments later.
И еден луѓе, значи, кога ги купивме, сите контейнери ни останаа уште два, не можам веќе, немам што да купам. Изгасуваме и идеме во пошта. Кликаме е и сега треба, некој се збори у позадина, треба да преузмем пакет. Сега треба да ги взимам сите овие контейнери, значи треба да ги отварам сите овие контейнери што стоја, тоест да ги взимам. Да, и ова ќе го убрзам, така да чим ги соберам сите контейнери. Можеш покупит спода па пробај, сега што пусти. Ишина бре, па ќе ги соберам, значи сите овие контейнери во мене во инвентори кои ќе ми доат. Почнуваме пак, значи идеме на некое место и ќе ги отвориме сите можни контейнери што ги имаме, се надуваме, не, се надеваме на некој Макларен или на некој Ауди. Ја се едни од најскапите, едни од поскапите коли стари туку играва. Иначе гледате ролплей си зборат, опозадени аз ги слушам што зборат, нели, нормално. Така да, луѓе, не знам зашто чекате, обовезно влагајте преку линк по доле шево дескрипција, си менјете играта и ајде да играме заедно. Ајде да играме заедно, ако ми падне сега некоја кола ќе ја частам, значи нешто, дојдете сите да чиламе на серверот. Да збереме што повеќе македонци, мислам дека ќе биде јако. Мислам дека ќе биде јако. Чекајте да видиме уште колку имам. Купи, покупи, покупи. Еве сме луѓе, веќе завршивме со контейнерите, ги земавме сите, имаме 149 теле за едно, немаме 150. Тоа се лабави 1.500.000, значи можам да ги продам за 1.500.000, ама јас ке жртвам, значи ќе продам ден на среќа, ако сувам нешто GG, ако не, тоа е тоа, значи тоа е тоа, све за контент. Кензо ги земав, Кензо. Е, зимај не, ај, Кристофер, се слушаме, брат. Ајде, брат, ајде, земав. Ајде кидеме, не знам каде да ги отвараме, ајде некаде, некаде, што знам, а? Хај ти, видеш некој срекно место, имаш ли? Имам срекно место, ама не знам дали идам на срекното место, брат. Тука под скаливе нема да биде добро. Ма што нема да биде добро, тука ќе застанам под скаливе и ги отворам. Ајде брат, спремен си ли да ги отворам, Кензо? Отвара, дали сте вие спремни? Дали сте вие спремни, значи стартам. Ајде брат, уш ми лак, уш ми лак. Виш ми лак. Идеме. Употреби, гледате се како се прави. Употреби, идеме отвори кутија. Луѓе, идеме првата кутија. Ако слушате, ако слушнеме звук пред да се отвори контейнерот, да направи бом. Значи тогаш сме освоили нешто. Така да конци, ништо. Уште 5 и имам 50.000 автоматски. Втора кутија. Трета кутија. Четврта кутија. Ништо, пета кутија. Само конци ми дава. Само конци ми дава, ништо нема да ми дава. Леле, не, ми ги земав тие 50.000 и напред. Цврц ми се дека нешто зема, па тоа се усвери тие 50.000. Веќе зема 50.000, имаме други 10. Не знам каква кутија веќе заборим, не знам каква кутија сум. Конци. Отварам кутија. Конци. Леле луѓе, 150 кути, лабави 1.500.000 ќе ги фрлам изле у вода, луѓе. Изгледа лабави 1.500.000 ќе ги фрлам у вода, дали ви се верува? Али све за вас, значи све за вас, мора да видиме. Мора да видиме. Конци. Конци. Дај ми нешто, сакај ми игро. Сакај ме, дај ми нешто. Конци. Не го слушам тој звук, бром, да напред да се падне нешто. Не го слушам тој звук, пред да се отвори контейнерот, искача тој звук, имате за некој бак. И го кажува звукот пред да добиеш нешто, али уште не го слушам, уште не го слушам, уште не го слушам. Конци, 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 конци. Добро, ако не освојам 1.500.000, ќе освојам барем 750.000, мислам дека. 750.000 од вака само што отварам кутија, така да не е лошо ни тоа, не сме на нула, не сме на нула, ајде. Ама по со тие 750.000 можам да освојам и некоја кола, нели, нормално. Отварај, ајде, дај. Отвори! Леле, ме збуни, мислам ти. Брат, јас мислам дека сум јас го слушал звукот, некој друг ли освои? Друг освои, Lamborghini Urus. Lamborghini Urus? Леле, брат, ама таман го кликнав копчето, мислам дека сум ја, брат. Нема полош, нема полош. Отвараме, отвараме, отвараме.
конци. Е, луѓе, тоа беше тој звук што ви кажав, значи мислев дека стварно да бих нешто се прерадувам, ама некој друг освоил урус у позадина Lamborghini. Lamborghini, така да, ајде да видиме. Леле, нема ништо, човече. Нема ништо, не пука, не пука. Не пука. Не пука. Па го слушнав звукот, си изводив од памет, брат. Луѓе, имаме уште 107 кутии, човече. Имаме уште 107 кутии, уште ништо ми нема дадено. Отварај, отварај, турбо, турбо, морам да добијам нешто, морам да добијам нешто. Морам да добијам нешто, отварај, побрзо, побрзо, ќе изгазиме, сега ќе изгазиме, мора да го земам отварам. McLaren или Q7 или Q8 у сфери, Q8 или McLaren, тоа го има. Тоа го има, тоа го има, тоа го има, ајде, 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 ајде. Отвари, молим те дај ми нешто, молим те дај ми нешто. Молим те дај ми нешто, сакај ме, сакај ме малце, ајде. Ајде гран, пуштете нешто за кекс, пуштете нешто за кекс, ајде. Нејке човече. Нејке човече. Нејке човече ништо. Нејке луѓе. 150 кутии да не ми даде ништо човече. Не е можно, не е можно. Значи отварам највеќе кутии на серверот што некој отворил 100%. Значи ако ми се падне, ако не ми се падне нешто, ќе го ставам ова видео, морам да го ставам ова видео, како и да е, така да, тоа е тоа, тоа е тоа, тоа е тоа, тоа е тоа. Мислам дека треба да уште колку имам, уште колку имам, уште 42, уште 42, отварам уште 42, уште 42. Кензо не и ке бе братова, чекам уште малци имам. Уште редава? Уште брат, ти прв ке видиш ако да е. Лала. Уште колку кути имам, уште колку кути имам, уште 6. Не ми даде ништо. Кензо 100% ќе ми се смее, луѓе, no way. Кензо ќе ми се смее 100%, многу ќе ми се смее, Кензо. Ништо не ми дава, уште 2-3 имам, не знам колку. Кензо 100% ќе ми се смее, луѓе. Последните. Мислам дека немам веќе. Уште ова изле. Не ми даје ништо. Не ми даје ништо. Не ми даје ништо, сад ми дава да. Не ми даје ништо. Гете колку конци ми даје, не ми даје ништо. Имам 1.200.000, ама имав уште некои пари, иначе ми даде 750.000, еле Кензо ке ми се смее. Кензо брат завршив. Ништо! Не бе. Ништо брат, не ми даде брат. Ништо на толку кутии не ти даде. 150 кутии брат, 150 кутии. Кеш? Кеш мислам дека околу 750.000, не знам, не израчунав, имав некои пари плюс, ама пак брат, леле, 150 кутии, Кензо. Леле, другар, тоа се многу кутии, бе, пријател. Ништо сега, мораш да ги удириш тоа нешто друго да продушиш. Леле, чекај да го одјавам видео, брат, многу ми е криво, брат. Чекај, возиме, возиме тез додека го одјавам видео. Трши, вози ме со колото, депресија сум, ќе удрам некаде. Депресија си, сели, сели. Ќе удрам некаде, брат. Ќе удрам некаде, вози оста, брат, не е така. Сели. Луѓе, 150 кути и јас не освоив, ама баш ништо, освен тие 750.000. Знам дека не се малце, може да бидат 1.500.000, ако ги продадат сите кути, али мислам дека ќе ми се падне, барем некоја најевтина.
kutija, čoveč. Eve Kenzo, ušte mi se sme. Ne znam što ja kažem, Lugenca, to je više to video, zažalim, ne znam me ništo. Može mi naslovat kje vide clickbait, ne znam. Ne znam što kje napišam, ali kako ide, hvala vi što gledam to video. Se nadam da vi se dopadne, ako je tako, obavezno stavite like. Ne zaboravajte da stisnete subscribe. A nije, se gledame v neko naredno video. Pozdrav, čuvajte se i čao.